Добър ден, почитувани ученици, добре дойдете в нашата академическа училница. Аз съм Блажен Милски, професор в Университета на Челси. Днеска имаме за цел да се запознаем с продължението на националната единица класификация на химическите реакции, относно ке видим още една подоба на химическите реакции. Някакъв час в дълна века има подобите на повратни и неповратни реакции, а днеска правим друг тип на подоба, според това, що се случва с субстанциите в текут на реакцията. Мора да внимаваме, бидейки една реакция може да припаде на няколко класификационни групи. Химеревенгата на натрий, относно реакцията на натрий хидроксид и хлороводородна киселина, пришла с добива натрий хлорид и вода, може да речем нека реакция на импровизация, нека е повратна реакция, нека реакция на бойна изпитание. Ето и тези видове на химически реакции. Първият е съединение или синтеза, вторият е разложуване, но да не смеем да кажем анализа, това е някой друг поинт, за друго значение на химията, замена и двойна измена, кондензация, полимеризация и поликондензация, реакции с размена на протони и реакции с размена на електрони. Ева ги съобщи групи от реакции. Детекцията на съединение обично пишуваме като А плюс Б се добива АБ. Обратно, реакцията на разложуване я запишуваме като субстанцията АБ се разложува на А плюс Б. Замена А плюс БС се дава АС плюс Б и двойна измена АБ плюс СД се дава АД плюс СД. Внимавайте сега на долната равенка. А и Б не значи дека тоа е елемент, сетете се само на реакцията на съединение на амонияк и хлороводородна киселина, или пък АБ в вторият случай, не значи дека тоа са елементи, може да се подсетиме на ситуацията с разрушаване на калциум карбонат, че тук се подлъжа не елемент, тук съден и ядеродиоксид и вода. Но това ще видим по начин на презентацията. Оди направо с реакцията на съединение или синтез. Како ще гледате, то е таков процес, при що някои субстанции се съединяват и дават посложена субстанция. В нашия случай, то е реакцията на натриум с хлор, че метален натриум и газов хлор, при що се добива размена на атоми, разпевата на атомите и се добива ионско съединение натриум хлорид. Съобщи букви запишуваме А плюс Б се добива съединението АБ. Еме како изгледа това в химическа лаборатория, значи натриумът, който е мек метал, се става в състав с хлор, който е жълто-зелен газ и да станува само от себе реакция, без никакви надворешни услови, при що се добива бели кристали от натриум хлорид. Интересно е в органската хемия, постои реакция на съединение, между това тази се нарекува реакция на адиция и е характеристична за органските незаситени съединения, кои съдържат двойни или двойни доски. Ето що се случва, то е тен, който го препознаваме по това, що има 20 атоми и една двойна връзка, се съединява с някоя субстанция XY, че това е с общи букви, и X атомът иди на едния си атом, и в сила на другия цято се разкинува двойната връзка и се добива ново съединение. Затова се вика реакция на присъединение, т.е. адиция. Еве както изгледа това с анимация, значи хлороводородна киселина се добава на карбонилна група и като ще гледате в това снимка се внесени всички они процеси, що настануват и на химическа реакция. Значи се разкинуват едни връзки, настанува размена на електрони, разтърва на атоми и се формира новите връзки. Одим сега на вторият тип, това са реакции на разложуване. Меѓутоа, како реакции на разложуване, познаваме 4 типа, во однос на това, што се користи како надворешен фактор да се извърши разложуване. Затоа разликуваме електролиза, това е разложуване под действие на електрична еднонасочна струя, пиролиза, разложуване под действие на топлина, радиолиза, разложуване под действие на някое зрачение,
i fotoliza za zduživanje pod dejstvo nasončila svetljena. Сега ќе ги видиме еден по еден, еве реакции на разрушување, даме молекули на вода кои се разрушуваат на составните делови, а тоа се водород и кислород, или со обшти букви А, Б се разложува на субстанциите А и Б. Некогаш при пишувањето на равенките, на стрелката се запишуваат некои символи, како што се Т, Делта, Хапони, Шокеле, електро, се скратеници за топлинска, стеклоска или механичка електрична енергија, а покрај символите или формулите на молекулите се пишуваат скратениците Г, Л, С, А, К, кои што рекомен што означуваат, че газ, течна, цвоста состав и воден раствор. Еве познатата реакција на пиролиза или разрушување под дејство на топлина. Гледаме дека од една по-голема субстанца, калциум карбонат, се добиваат калциум оксид и јадерохлорид. Значи не мора при разрушувањето да се добиваат елементи, туку од една се добиваат сини енергија. Ова е многу интересен експеримент, кој што може да се изгледа во било која лабораторија и не мора да имаме хофен апарат. Тоа е електролиза, разрушување на водата под дејство на една насочена струја. Тук на новиот апарат гледате е систем на цевки, во кои што имаме две платински електроди, тука и тука, поврзани со половите на изворот на една насочна струја. Значи едната електрода е катода, а другата е анод. Во системот ставаме вода, која што е закиселена со сулфурна киселина, и тоа ќе пуштиме една насочна струја, наскоро ќе поврзиме клемите и забележиме дека се одделуваат мелочини од газ. Меѓутоа, тоа по некој време, забележувам дека во едната комора имаме двојно поголемо количество на газ од другото. Иако извршиме експерименти со запалено пиличе, ќе заклучиме дека во десната комора имаме водород, затоа што настанува горење на истиот газ, а во левата страна мора да е кислород. Ова е во склад со молекулската формула на водата, односно H2O, дека водород има дупло поголемо количество од кислородот. Интересно е што водата е толку стабилна субстанца, што нејзините молекули можат да се разложат само со електролиз, ќе видиме понатаму и со радиолиза, меѓутоа со термичка разложување не можеме да постигнеме ништо. Еве како изгледа сликовито, еве ги молекулите на водата кои што се разложуваат на молекули на водород и на кислород. Ова се прашање за вас, да размислите зошто се користи една насочна струја, а не наизменична, и зошто водата се додава малку сулфурна киселина. Фотолиза. Фотолиза е разложување под дејство на сончева светлина. Ова е пример го видовме веќе. Значи водород пероксид може да се разложи со помош на сончева светлина. Ставаме во некој сад, го изложуваме сончева светлина под дејство на сончевите зраци. Тој се разложува на кислород и на вода. Еве како изгледа тоа во лабораторија, меѓутоа не се фотолиза, него разложување со катализатор на манган 4 оксид. Станува бурна реакција, што се одделува кислород. Радиолиза на вода. Како што кажаме, радиолиза е третиот начин на разложување, тоа е разложување по дејство на ионизирачко зрачење. Овие ионизирачки зрачења ги селектираме во неколку типови: алфа, бета, гама и неутрони, зрачења неутрони. Што се алфа доците, тоа се хелиумови јадра. И тие продираат, односно може да се запрат само со лист хартија. Потоа имаме бета зрачење, кое што се негативно електризирани, тоа се снопови електрони, кои се запираат на тенка алуминска плоча. Гама зрачењето е најпродорно и поминува низ тие субстанции, а ги задржува само олово, додека снопотобни неутрони се запира само со дебел слој од бетон или па голема количество на вода. Реакции на замена и двојна измена. Гледаме од примерите што се случува. Кај што имаме реакција на замена, имаме реакција на магнезиум и бакар 2 сулфат.
гледаме дека магнезиумот се заменил местата со бакарот и се добива магнезиум сулфат и бакар. А реакцијата е на замена, значи калциум се заменува местото со водородот и се случува двојна измена. Овде малку стрелките се измениле заради форматот на презентацијата, меѓутоа сами можете да видите што се случува. Со општи букви запишуваме. A плюс BC се добива AC плюс B, ала дека кај двојната замена AB плюс CD се добива AD плюс CD. Значи, се замениле местото А. Еве убави линкови, односно тоа се гифови. Ако ставиме парче бакар во растворот сребро нитрат, гледате што се случува, ќе вратам назад. Со момент. Ќе почекуваме и со тек на време на бакарната прачка се нафаќа својот сребро. Одесно викаме дека среброто и бакарот се ги замениле местата. Еве, полека се случува реакцијата и на крај добиваме елементарно сребро наталожено на бакарната прачка. Еве друг пример на замена, значи ако цинкова прачка потопиме во раствор од бакар и сулфат, на самата цинкова прачка се гледа како се формира црвенкав слој, тоа е обезцинатиот бакар, а равенката на реакцијата е вака. Цинк плюс бакар и сулфат се гледа елементарен бакар и цинк сулфат. Исто така имаме слична реакција во органската хемија, меѓутоа таму се вика субституција и значи замена на атоми или атомски групи. Гледаме во горниот случај, кој е овде, молекулата на метан реагира со хлор и се замени еден атом на водород со еден атом на хлор. А додека во долгиот случај имаме реакција на елиминација, односно одземање на атоми или атомски групи, односно се одземаат атомите А и В, се одива субинемија со двојна врска, значи се формира двојна врска и се одива субстанца АВ. Размислете, која би била спротивна реакција на адиција, па ако се чалбете на почетокот, тоа беше реакцијата на адиција, односно се додаваше некоја молекула, атоми на двојната врска на органското субинемија. Еве адицијата, гледате како се врши замена, се насочуваат правилно молекулите со атомот и се врши замена на зелениот атом со жолтиот атом. Следен тип на реакција е реакцијата на кондензација. Меѓутоа, пазете, овде не станува збор за кондензација пример на водена пара, тоа е физички процес, туку овде е хемиска реакција. Дефиниција за реакција на кондензација е следната. Тоа е реакција на поврзување на две частички, при што се добива друга, поголема, а при тоа се одделува мала молекула како вода, амонијак и т.н. Еве, во случајот имаме две молекули на фосфорна киселина кои што се поврзуваат и се добива молекула на дифосфорна киселина и се одделува една молекула на вода. Еве, имаме друг пример. Имаме алфа Д група пиранози Г молекули, се одделува една молекула на вода и се добива некој посложено суденије. Ова реакција не мора да учите, се учи во четврта година во гимназиско образование. Значи, случајот е ист. Се одделува една молекула вода и добива една молекула која субстанца. Еве да видиме што е тоа поликондензација. Гледајте, имаме некои молекули, се поврзуваат меѓу себе, се одделува една молекула вода, па потоа иде уште една молекула, слична, се одделува друга молекула вода, и така може да имаме стотици илјади пати, поврзувани во огромни ланци, и затоа овој процес се вика реакција на поликондензација.
Polimer. Što je polimerizacija? Polimer je makromolekula koja se formira s pomoćima na ogromnom broju malih molekuli, na reći u monomer. Evo ti se monomeri, se povezuju među sebe i se dobiva ogromna molekula, rečena polimer. Evo kako izgleda to. Imamo molekula najten ili se povezuje i se raskinu odvojena ta vrska i se formira ogromna molekula na polijeten ili polijetilen, to je polimerot, a do veka monomerot ostane u C2, A4. Definicija za polimerizacija obrazumenje na ogromni makromolekuli su obrazumenje na pomali jedinici narečeni monomeri. Međutim, imamo slučaj, ako monomerite sa različnim molekuli, to još je onaj proces na kopolimerizacija. Evo kako je to slikovito, znači različni monomeri se proizvuju otvori na ogromna makromolekula koja može da broji stotici jedinicami monomeri. E se i ostanu na vas da i razgledate vežbite da vi rešite. Znači imamo neke reakcije. Kalium reagira sa voda, da reagira burno, se dobiva burna reakcija, vodorod se samo zapaluva. Ova je reakcija na odzemanje na kislorod sa pomoć na jaglerod, odnosno energetska redukcija. Da li grešite ove primjeri u okolju spajža grupi, reakcija na srebronitrat sa kalium klorid, kalium karbonat i barium klorid. Ova interesna reakcija bi liči to se slučuje u svite sovremeni automobili, reakcija na razlušivanje na natrijum azid, pri što se dobiva metal i natrijum i golemo količestvo na azot. Znači to je reakcija koja stanova pri slučuvanje na sigurnostnoto kardiče u automobilite. Znači u našem slučaju treba nastani burna reakcija, eksplozivna, i za nekoliko mikrosekundi da se napuni kardiče u da spasi patnikot ili šoferot. Ova reakcija mi je poznata, vi opredelite prilavu koji spajđa reakcijite i na kraju da ti rešite ovdje zadači što poveće kratni uvidenje odgovori. Toku se Dreska, blagodaram na vinanje, to se gledamo u sljedna prilika.